Откако започна кризата која што СДСМ ја предизвика оваа година со помош на криени материјали, како што кажа Заев, добиени од странски разузнавачки служби, решавањето на кризата одеше преку меѓусебни разговори кои што беа и под поддршка, односно олеснување на меѓународната заедница, и договорот што беше постигнат во Скопје во јуни и во јули предвидуваше поголем број на обврски на двете страни. Поголем дел на нашата страна, помал дел на страната на СДСМ. Ние нашите обврски ги исполнивме. Можеби некаде имаше недела-две задоснување, но главно ги исполнивме, и тие задоснувања не беа заради наша вина, туку заради обидите на СДСМ да се одоговлекува работата за да се одложат изборите. Ние нашите работи ги завршивме. Сите оние работи кои што имаа рокови во договорот се завршени. Ние дури разговараме и за работи што немаат рокови и кои што доколку може некако да се усогласиме да го направиме тоа. СДСМ имаше една важна, клучна обврска и таа не ја исполнува. Тоа е да ги предаде материјалите на специјалниот јавен обвинител. Очигледно е дека Заев сака да ја одбегне оваа обврска. Очигледно е дека сака да направи ситуација во која што ќе се одложат изборите. Сака да прават разни обиди за одлагање на изборите. Ако не можат на еден начин, на друг начин, ако не можат на друг, на трет, од секоја страна, од секој може нагло се обидуваат да најдат начин како да предизвикаат кавга, како да предизвикаат растурање на договорот, како на некој начин финалната цел е да се одложат изборите, бидејќи се свесни дека ќе ги загубат, бидејќи го чувствуваат пулсот на јавното мислење кое што не подлегна на манипулациите кои што во текот на оваа година СДСМ ги правеше со се она што го направи во државата и со обидот да ја дестабилизира државата, ставајќи ја во голем ризик, ставајќи ги сите граѓани како заложници. Несфатливо е тоа што го говори Заев дека материјалите кај него биле побезбедни, отколку кај специјалниот јавен обвинител кој што ќе го чува и веќе го чува објектот македонската полиција, каде што тој делегираше министр за внатрешни работи, каде што се обезбедени и други услови што беа побарани од типот обезбедување СЕФ и слично. Така што јасно е дека СДСМ е во една паника од губење на изборите, во еден годината е завршува со еден голем страф и паника дека им престои тежок пораз на следните избори и казна од граѓаните за сето она што го направи.